Ексклузивно, Хајп Македонија во посета на Дијана Овџи, која е во домашен притвор. Моментот кога бев уапсена, јас бев шокирана. По 9 месеци за решетки, ексклузивна исповед на 24-годишната раперка. Во соба бевме 8 девојки, жени. Прв пат раскажува која е причината за незиното апсење, какви се условите во Централниот затвор во Белград и во каква состојба е сега. Хигиената тука е многу ужасна, нели, како притворено лице. Дали постои надеж и кои се незините очекувања? Гледајте ексклузивно на YouTube каналот на Хајп Македонија. Дијана, најпрвен сакам да ти се заблагодарам што не прими во твојот дом. Ја знаеме причината првично зашто сме тука во твоја посета. Сакам најпрвен да те прашам како се чувствуваш кога повторно си во домашна атмосфера после 9 месеци лишена од слобода. Пред се, добро дојдовте, да ве поздравам вас и вашите гледачи. Благодарам на прашањето. Многу се чувствувам поубаво. Слободата е бесценета, поготово чувството да си дома, во домот, со фамилијата. Кажи ми, како изгледа еден твој ден ете во домашен притвор? Како си навикната? Дали ти доаѓаат тие навики од самиот затвор? Сподели пред интервјуто дека имаш некои навики, стануваш рано, по навика. Раскажи ми малце околу тоа, како поминува еден ден? Па, најискрено, деновиве некако ми се дури и празни, затоа што сум научена пред притворов да имам обврски, да излегувам, да одам во студио. Меѓутоа сега, како што ви реков и пред да го снимаме интервјуто, станувам рано, си пијам кафенце со баба ми на тераса, веќе во 8 сатот, секојдневни домашни обврски ќе сготвиш, ќе исчистам нешто, со мачкава ќе се погалам, снимам нови песни, вака ако искомуницирам со некој, треба да почнам да вежбам, затоа што во притвор доста вежбав, сега некако се опуштив. Треба се уште да си го направам денот комплетен, но се уште сум малце изгубена, не знам што попрво да направам, затоа што 9 месеци во абстиненција од нормалниот живот е еден, за мене, долг временски период. Така. Кога точно излезе? Беше од деновиве, така? 11 јуни, да. Значи, поминати се доста денови, а треба да се вратам во колосек. Така. Направи бура во јавноста кога објави фотографии твојот пост. Многу јавни личности те поддржаа, нели, заради твојата ситуација. Може ли да ми споделиш како ги доживеа тие 7 месеци во Централниот затвор во Србија? Ме интересира, нели, знаеме дека таму помина 7 месеци, па 2 месеци беше тука во Македонија кај нас. Што научи од тоа цело искуство? Како поминуваат тие денови? Дали ти беше тешко? Да ми раскажеш вака, ти си доста млада, меѓутоа твојата емоција кога те дозна дека ти ќе отидеш таму каде, нели, многу мина не сакат да идат. Верувај ми дека не јас не сакав. Па, првиот моментот кога бев уапсена, јас бев шокирана дека тоа стварно ми се случи. Стварно не очекував. Можеби сум била премногу самоуверена дека нема никогаш да се случи тоа. Бев шокирана. Не го доживеав тоа трагично. Во Белград, во притворот, тоест затвор, централен затвор, бев многу убаво прифатена. Во соба бевме 8 девојки, жени. Сите ме почитуваа, имаше некој ред, зезанци, многу читав книги, слушавме музика, таму почнав и да тренирам. Се на се таму, вака кога ќе гледам кога ќе видам на ретроспектива, многу убаво сум го поминала тоа. Човек може да се снајде, јас сум снаодлива, можам секаде да се снајдам, сега баш не сум сакала да се снаоѓам и во такви, нели, ситуации, меѓутоа многу убаво се снајдов, дури имам пријателка која што беше таму командирка, ми стана пријателка после притворов. Плачевме кога си одев, тоест кога ме екстрадираа навака. Кога ќе направам една компарација,
таму многу поубаво поминав него во овој притвор тука, со тоа што таму имаше некој ред, имаше многу поголема хигиена, се знаеше, значи кога, што, како, шетња, кога одиш на шетња. 2 сати има шетња, овде беше пола сат, ми атрофира мускулеве, значи хигиената тука е многу ужасна, нели, како притворено лице, ти се третираш се уште како невин. Овие услови во шутка, во затвора во Скопје, беа толку нехумани и за виновни луѓе, а не за невини. Значи, хигиената беше на едно многу ниско ниво. Можете да замислите кога редот за бањање на секој 4 дена. Прво, ние како жени, ајде, и маживе да, ама ние како жени, хигиената треба многу повеќе да ја водиме, личната хигиена. Јас бев во шок кога дојдов овде. Меѓутоа, имав почитување и од командирите таму, и од командирките, така да не носеа и повеќе на бањање, почесто, секојдневно. Тоа барем ми беше некако олеснителна околност, со обзир на тоа дека собите беа катастрофа, мувла, значи не го посакувам ни на најголемиот непријател. Дијана, кажи ми како ја одржуваше својата психичка и физичка стабилност за решетките? Па секојдневна активност ми беше читањето книги. Многу книги прочитав. Првично во Белград, буквално како што ќе станев, дури така обсесивно читав, многу тренирав, значи вежбавме. Разговаравме, пиевме кафе, таму правевме и торти, затворски торти, без печење. Некако се осамив малку повеќе, имав време да размислувам, зборувавме за иднината, кои какви планови има, нели, тоа е нормално во затвориве. Така да, искрено задоволна сум, вака како се ја сочував психата таму. Тешко поминуваат ли деновите? Подолги ли се деновите во затворот колку на слобода? Па, кратки се сатите, а долги деновите, не знам, тоа е некако чудно. Во однос на времето како време, многу тешко поминува. Меѓутоа вака кога ќе се поврзаш со некој, па еве кога си одев од Белград, некако не беше тешко, како многу малку време да бевме заедно. Па дури и овде што бев 2 месеци, некако со луѓето со кои што бев таму блиска, ми не достигаат некои луѓе. Остварив, иако во притвор, иако е тоа, нели, по некој стереотип на луѓето, иако е тоа лошо место, јас се запознав многу убави и квалитетни луѓе. Кажи ми, дали имаше некој несогласување таму со некој од девојките? Во глобала бев почитувана и сакана на двете места. Имав едно несогласување во Белград, меѓутоа го испеглавме брзо. Таков простор, лесно е човек да биде и нервозен, многу е нормално и нервозен и да не е... условите се такви да не можеме да бидеме ние тие што сме на слобода. Така да се случуваат и несогласувања, меѓутоа ние сме таму на иста мака сите, така да многу повеќе има поддршка него што има несогласувања. Иако е потешко само со жени. Ме интересира како реагираше твоето семејство и пријателите на твоето случка и колку те поддржаа во тој цел период? Па пријателите до некаде и го очекуваа тоа. Иако се малку, многу ме поддржаа. Ми беа стварно ветер во грб, а најголема поддршка беше како и секогаш мојата баба, што многу потрагично го доживеа од сите нас тоа. И разбирам, тоа е генерацијски јас. Меѓутоа, стварно имав многу голема поддршка и многу сум им благодарна на сите за тоа што беа стварно до мене, за тоа што веруваа дека ќе излезам истата или можеби и подобрата верзија од мене. Дијана, многу мене се прашуваат и дали можеш да ни ја кажеш причината поради која што беше приведена? Па купив микрофон на црно. Се шалам. За сега не можам да ви откриам причината, бидејќи се уште е во процес судењето, како што веќе знаете, затоа сум и на куќен притвор. Меѓутоа еве ветувам дека ќе ви дадам ексклузива, можеби на некој од следните судења или кога ќе се заврши се.
Кои се твоите очекувања од судењето? Искрено се надевам дека ќе добијам ослободителна казна или барем притворов, овој временски период притворов да ми ја покрие казната. Малкумина знаат дека ти имаш напишано неколку книги порано. Знам дека читаш многу, дека литературата е една твоја пасија, па може ли да ми кажеш нешто повеќе за тоа? Мојата прва книга издадов кога имав 14 години, јас и од пред тоа пишувам. Меѓутоа, кога веќе почнав, кога отидов пето одделение, имав професор по македонски кој што го откри мојот талент преку писмена и како денес се сеќавам, имав најдобра писмена работа за цела генерација на лектирава Хајди. И така влеговме во некоја подлабока комуникација каде што јас му ги покажував сите песни што сум ги пишувала и он ми беше тогаш некако како ментор и ми беше вака, ама и животен ментор кој што рече ние мораме да издадеме книга, ти мораш да издадеш книга. Пишував до 17 години, 16 години мислам дека последната книга ја издадов и од после некако ставив некоја пауза, го ставив тоа на пауза затоа што како што веќе и до сега мислам дека сум кажала на интервју, младите не читаат. Јас кога и да сум имала промоции, секогаш доаѓале постари лица, што тоа мене не ми било некако идејата. Јас многу сум сакала да ги привлечам младите да ги читаат моите стихови. Така да сите мои стихови од книгите ги преточив во музика на малце по модерен начин. Сосема спротивно од тоа. Можеби во иднина, што и имам во план, да напишам барем еден автобиографски роман. Кога сме веќе кај музиката, јавноста со нетрпение очекува да слушне нешто ново од тебе на музички план. Дали си работела на некои текстови во последно време, на музика, нели додека беше отсутна? Јас имав веќе и спремни проекти пред да бидам оапсена, меѓутоа тоа се стави на чекање. Во притвор исто пишував, малку повеќе читав него што пишував, меѓутоа еве сега од кога сум на домашен, спремам, имам план, нормално, и јас едва и чекам како јавноста да извадам нова песна, затоа што тоа е мојата прва и единствена љубов. Така да се надевам дека ќе можам тоа да го барем до крајов на август да извадам еден проект. Имаш своја публика и во Македонија и во Србија. Каде планираш да се фокусираш во иднинаите кога ќе помине се? Дали се гледаш тука кај нас на музичката сцена или повеќе во Белград има можности за тебе? На моје големо жалење, ќе бидам искрена, кариерата да ќе ја терам повеќе во Србија. Секако нема да се откажам од македонските песни и од македонската музика, меѓутоа хоризонтите многу повеќе ми се проширија. Овде нема толку заинтересираност за македонска музика. Секогаш на крајот на денот многу повеќе ја слушаат српската музика, а и така ми се отвараат врати за повеќе земји да може да ја слушаат мојата музика и во повеќе земји да одам на настапи и да заработувам многу повеќе пари. Сакам малце да поразговараме за твојот профил на знаеме дека имаше профил на таа мрежа. Дали планираш да продолжиш со овој тип на содржина или ќе направиш некои промени? Нема веќе да се бавам, тоа е нека страница на брзина испишана во мојот живот. Не се пронаоѓам во тоа, сметам дека сум многу поинтелигентна и дека имам многу повеќе квалитети за да заработувам отколку да имам. Во секој случај, не ги омаловажувам луѓето што го работат тоа. И јас сум била една која што го работи тоа. Не на тој начин на како што се работи, меѓутоа сум го работела, но стварно не се пронаоѓам. Нема некоја страст во мене додека го работам тоа. Ако немам пасија, ако немам страст за нештото што го работам, едноставно не го не работам. Дали заработи барем нешто? Нормално. Добро. Кажи ми, како одговараш на осудите и коментарите што доаѓаат од јавноста за твојата отвореност на социјалните мрежи? Ете, кога се работи тогаш, нели, за може вака, нели, имаш
некои слики малце поразголени? Дали имаш негативни коментари, осудувања или тоа воопшто не ти е проблем? Коментари како коментари секогаш се добродојдени. Го почитувам конструктивното мислење на луѓето, меѓутоа како велат, караванот си врви, а кучињата лаат. Не се осврнувам многу на коментарите, иако тие го прават публицитетот. Секој има свое мислење. Нивното мислење не е мојата реалност. Така. Морам да те чепна малце сега за една тема, не знам колку си спремна да ми одговориш, се надевам ќе бидеш искрена. Знаеме дека се пресели во Белград пред одредено време, се пронајде таму. Јас имам некои наводни информации дека си се преселила поради љубов и си била во врска со еден познат лик од таму. Дали има вистина во тоа? Не, ова ќе го демантирам. Во Белград се преселив исклучиво заради музиката. Како што и веќе кажав, многу ми се проширија хоризонтите. Јас таму отидов за да ја снимам песната, ако не се лажам, да, со Фокс, Недостаеш. Се запознав со продуценти, се запознав со луѓе кои што се во музиката, видов дека многу по професионално го работат тоа. Единствено нешто што јас работам е музиката и нормално дека јас тргнав по тој пат. И не зажалев. Значи нема никаква љубовна афера во там? Не, нема никаква љубовна афера. Дали во твојот живот се уште има место за љубов и некоја емотивна врска? Во мојот живот има љубов, има некоја емотивна врска, меѓутоа нема тоа сега да ви го откриам. Кога ќе дојде време, ќе ви кажам се. Ќе истражиме ние, не е проблем. Кажи ми што би препорачала на твојата публика која остана верна и додека беше во притвор и додека беше во овој период кој се уште траете на некој начин? Срцето ми е полно, затоа што знам дека има луѓе кои што го чекаат мојот продукт, кои што веруваат во мене, во мојата личност и во мојот талент. Јас не се откажувам, а знам дека и они нема да се откажат од мене. Следи нова музика и многу сум возбудена затоа што овака ми го кажат, знаеш колку сум среќна. Многу ги сакам сите, ве сака Диана Оуџи и следи многу добра музика. Ето една инспирација од нас, мотив да продолжиш и да не се откажуваш. Кажи ми како го гледаш твојот живот и кариера во следните 2-3 години? За ова не знам каков одговор би требало да дадам. Не сакам премногу да маштам. Јас сум повеќе човек кој што работи за да направи нешто. Прво не знаеме каков ќе биде исходот со судењата, меѓутоа во секој случај јас секогаш имам многу високо мислење кога станува збор за мојата кариера. Знам дека ќе успеам, дали тоа ќе биде за 1 година или за 2 или за 5. Јас сум тргната на тој пат, колку год да е трнлив, јас ќе го изадам. Кажи ми за крај, дали имаш некаква важна порака, поука или некоја мисла за целото ова искуство за да споделиш со јавноста? Дефинитивно, доколку правите недозволени и противзаконити работи, немојте да ги правите во Македонија, притворите и затворите се многу подобри во странство. Шала на страна, верувајте во себе, се е за луѓе, се пребродува. Кога имаш со кого да го пребродиш тоа, не треба да ги интересира туѓото мислење, затоа што сепак ние имаме само еден живот кој што го живееме за нас и за нашите најблиски, а не за останатите усти што зборуваат. Диана, ти благодарам многу што не прими уште еднаш нели во твојот дом. Се надевам дека се ќе биде во ред во иднина и ти посакувам многу успех, среќа и кариерата да ти продолжи, да ти трае и да се видиме во наредните интервјуа со нови, интересни и позитивни приказни. Ви благодарам уште еднаш што дојдовте, што ми ја окажавте оваа чест, што ме интервјуирате, што сепак сте исто и вие моја поддршка. Се надевам дека ќе се видиме и ќе се гледаме само во убави прилики. Јас сум Диана Оуџи, а вие гледате Hype TV Македонија.